Роми биле попишани како албанци, турци, македонци. Граѓанското движење АВАЈА алармира за сериозни неправилности през проведување на пописот и притисоци врз ромската заедница. Попишувачи тврделе дека во пописните графи нема етничка припадност ром-ромка, а во голем број општини ромите не биле прашани за етничка припадност. Од Сдруженијето апелираат надлежните институции брзо да действуваат за како што велат бројните манипулации. Од мониторингот на терен најмногу нерегуларности се забележани во Тетово, Дебар, Кичево, Велес, Струмица, Радовиш. Во Скопски општини, каде доминира ромско население, на три дена до истекот на рокот за попишување, пописот се уште не бил започнат. Овие манипулации се случуваат на места каде што има доминантно население на другите заедници. Генерална забелешка во сите општини е дека попишувачите земале само лична карта без да прашуваат прашања поврзани со етничкиот идентитет на граѓаните. Сите наведени примери укажуваат на серија на неправилности, притисоци и манипулации кои што насочуваат дека, за жал, Државниот завод за статистика нема целосна контрола врз проведувањето на пописот. Од граѓанското движење денеска ќе испратат и допис до председателот на државата, премиерот и министерот за правда, но и до дипломатските представништва во земјава на ОПСЕ и Евростат. Како движење, во изминатите 20 дена спроведувавме кампања за попис на населението, меѓутоа ваквите нерегуларности се случуваат особено во последните 10 дена и тие се интензивираат секојдневно. И за нас е малку сомнително зошто вакви нерегуларности се случуваат на крајот на пописот. Непочитувањето на методологијата на пописот, според представниците на АВАЈА, сериозно ќе влијае на квалитетот на податоците собрани од попишувањето. Од Државниот завод за статистика велат дека имале неколку средби со представници од граѓанското движење АВАЈА, кои реагирале дека постојат неправилности на терен, но нивните наводи биле без конкретни докази и само врз основа на согледување на состојбите на терен.